Здраво, јас сум Маца од Струмица и пред околу 5 месеци имав проблеми со кичмениот дел, односно петиот и шестиот пршен од рбот доле, S1 и L1, L2, L3. Прво, не преземав никакви мерки, мислев дека ќе ми помине болката, меѓутоа, потоа отидов на доктор, на мојот матичен лекар и ми препорача да ја сликам кичмата. Го направив тоа и ми кажа дека имам ишиалгични болки. Ми препорача да одам на физикална терапија. Го направив тоа, отидов кај доктор специјалист физиотерапевт. Ми препорача 10 дена физикална терапија, меѓутоа уште на вториот ден од физикална терапија не почувствував никакво подобрување, туку ситуацијата ми се влоши уште повеќе. Веднаш ја прекинав терапијата и од еден мој близок пријател слушнав за ИЦЕ, дека може вакви работи да ги исправи, да ме направи повторно да си бидам здрав. На почетокот не отидов, продолжив со масажи, со такви работи, меѓутоа испадна дека нема да помине и решив да отидам кај ИЦЕ. Кога го видов, го запознав ИЦЕ, после првата терапија што ми ја направи, не почувствував моментот ништо. После отидов уште четири-пет пати и подобрувањето кај мојата здравствена состојба беше очигледно. Самиот, значи, осетив дека ни физикална терапија, ни масти, ништо не ми помогна како што ми помогна тој. Се придржував кон сите упатства што ми ги даде и му се заблагодарувам крајно и мислам дека сите оние што имаат вакви проблеми или слични на мојот, треба слободно да одат кај него и таму да си го најдат лекот. Добро вечер. Јас сум професор Спасов Зоран, иначе втор степен инструктор во џит кундо стило и шести дан инструктор во кикбокс спортот. Нашиот спорт уште од самото влегување во салата, може да кажеме дека во нашиот спорт се дешаваат одредени повреди, како што се, бидејќи кај нас не само што се работи кикбоксот, се работи и Прайд или Ултимејт, познато, односно борбата што се без правила, каде што често доаѓа до одредени повреди како на рацете, така на главата, на нозете. Кај тие повреди често мораме да се обратуваме или до лекари, или до одредени луѓе кои ја работат одредена физиотерапија. Еден од нив е и Ице Преметаров, односно ние го знаеме како Ице кој го држи дуќанот Аладин. Па еве, јас можам да кажам дека повеќе години, јас се занимавам веќе 20 години со кунг-фу кикбокс спортот, што значи во тие 20 години имав многу, многу голем број на повреди. Бидејќи таков е спортот, кај нас се работи не само со, да кажеме, борба со голи раце, туку се работи борба со оружја, како што може и да видите овде во салата. И често доаѓа до тие одредени, како што реков, повреди. Па до сега може да кажам, многу од повредите ми се санкционирани, односно отстранети од страна на Ице, кој што до сега успешно ја завршува работата, кога и да дојде до повреда, како на пример кај мене, кај некои од моите ученици, ние се обраќаме до Ице или ќе го викнеме, тој доаѓа овде кај нас во клубот, па секоја повреда успешно до сега ја отклонува. Мислам, немам пофални зборови за него и не знам што повеќе да кажам. Секој кој што има некоја повреда, како што се, на пример, исчешување, шинување, па и некоја релаксација на телото, масажа, може слободно да се обрати кај Ице. Јас сум Наков Ѓорѓе, тренер на карате Фудо Струмица. Со карате се занимавам долго време, па во текот на мојата карате кариера многу пати сум бил повредуван, како на натпревари, така и за време на тренинзи. Во последно време, од кога сум во Струмица, се случувало некои мои повреди да ги санирам кај господинот Ристо Преметаров, затоа што знаејќи за неговите способности и можности да помага на спортисти, се случува повеќе пати некои мои повреди во зглобови, кои што почесто се случуваат на рацете и нозете и половините, да ги санирам кај именуваниот господин Преметаров, со што сум многу задоволен од неговите интервенции и како таков мислам дека може да помага и на многу други луѓе кои што не се занимаваат со спорт, а имаат некои повреди во било кој дел на телото, конкретно на зглобовите, на рбетниот столб и други некои повреди. За мене, мислам дека задоволува неговата интервенција, а останува другите сами да го осетат тоа на своето тело. Се викам Леон Паликаров од Струмица. Бавејќи се аматерски со фитнес и разни други видови спортови и патувајќи повеќе време со кола, подложен сум на доста повреди кои тешко ги санирам. Имав тешка повреда на рбетот и со таа повреда дојде до уклучување на десната нога. Тешко ја движев. Бев на снимање, ми кажа таму спондилоза, кој знае што уште нешто ми кажа. Бев на физикална, меѓутоа од сето тоа немаше никаков ефект. Се додека не научив дека господинот Ристо Прометаров се бави со еден вид масажа и поправка на шинато, исчашано и такво лекување на повреди. Бев кај него првиот пат за кичмата и после првиот третман кој се состоеше од благ притисок со прстите околу рбетниот столб, осетив подобрување и болката се намали за интензитет, можам да кажам, на пола. Меѓутоа, поради тоа што често патувам и многу не се придржувам кон тоа што ми го кажуваат да мирувам, без нагли покрети, бев принуден да одам почесто и бев сигурно едно пет-шест пати, додека болката од ногата целосно не се изгуби. Покрај работата ми се јавуваа и други повреди, како колена, рамиња, врат, меѓутоа сето тоа беше успешно отстрането со неколку неболни третмани од негова страна и сум доста задоволен.